Се поизвесно е дека државава ќе добие уште неколку месеци за да ги исполни препораките на УНЕСКО за Охридскиот регион, дадени во 2017 година. Комитетот за светско наследство ги прифати забелешките на повеќето од земјите, дека извесен напредок е направен, но земјава треба да добие дополнително време пред да се одлучува дали Охридскиот регион ќе добие статус светско наследство во опасност. Finally request the state party to submit to the World Heritage Center by 1 February 2020 an report on the state of conservation of the property for examination by the World Heritage Committee at its 44th session in 2020, with a view to considering, in case of the confirmation of the potential or a certain danger to its outstanding universal value, the possible inscription of the property on the list of the World Heritage in danger. Од владината делегација на конференцијата во Баку, Азербејџан, истакнаа дека дел од градбите се веќе стопирани, а дека интензивно се работи на сите останати забелешки кои претходно ги посочи УНЕСКО. In this period the state party has abandoned completely the construction of A3 road subsections as per recommendation number 4 and plans for a ski center in national park Galichica ski center project. Lake water levels are properly monitored and maintained. Traffic in Ohrid Old City has been restricted and strict traffic regimes are being maintained. Дел од активистите за заштита на животната средина сметаа дека и доколку Охридскиот регион се прогласи за светско наследство во опасност, не значи дека Охрид ќе го загуби статусот подрачје на УНЕСКО, туку сметаат дека тоа е единствена шанса за негов обстанок.